Нането е една од најпопуларните билки, позната уште од антички времиња. Се користи речиси во секоја куќа. Чај пиеме и како зачин во манџички си ставаме. На еден чаршаф лисчињата ќе се исуши, ќе ги истругаш и ќе го напуниш у една тегла и цело зимо ќе ставаш у грашче, у лекичка, у ќофтенцо. Покрај тоа што можете сами да си го наберете, нането е достапно и на градскиот пазар во подеднакво природна состојба како во природата. Чисто, не е прскано ништо, чисто вака е, природно. Каде го одгледувате? Јас го гледам у дворот. На мене ми е пред врата, нема животини, нема прскање, нема ништо. Се троши ли? Па се троши, шо имам муштерии, ме научија, сите знаат, доаѓаат, земаат. По која цена се продава? Па, зависи, према големината на топчето, 10 денара, 15, 20. Нането е богато со антиоксиданси и растителни влакна. Исто така содржи голем број витамини А, бета-каротин, витамин С и витамин Е, а е одличен извор и на минералите калиум, калциум, железо, манган и магнезиум. Доколку го користите нането, треба да знаете дека помага во контролата на нивото на холестерол во крвта, го регулира крвниот притисок, ја смирува иритираната кожа, а се користи и како моќно оружје против непријатниот здив. Нането потекнува од Европа, а денес се одгледува насекаде низ светот.